кој нивните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. И ете повторно се вклучуваме од Штипското студио на Радио Мрежа, канал 77, да кажеме дека грижи, треки со времето, нервузија, животот е толку ниле едноставен за оној кој што знае да жива. Инаку вака размислува Слагена, која што својот коментар го напишала на веб сајтот argeta-без.com. За оној кој што не бевте со нас, во изминати ви неколку денови, ќе кажам само дека во тек еден многу и навистина интересен награден напревар, Аргета ве кани да размислите без што вашите секојдневни моменти ти би била подобри. Вашот одговор, рековме, може да го напишете на нашиот вебсайт argeta-без.com и можете да освоите награда во вредност до 50.000 денари. И во нас смета дека незините секојдневни моменти би била подобри без нервози кога за појадок нема аргета или пак сирање на незината трпеза. Ета, морам да кажам дека овој запис и мене ми отвори апетит. Ја само ќе додадам дека покрај аргета би додала може ете, цеден сок од портокал или пак свеж дома. Што мислите вие? Што е она без која вашето секојдневие би било подобро? Напишете го, рековме, вашиот одговор на argeta-без.com и освоите награда до 50.000 денари, која што ќе ви помогне да ги направите вашите секојдневни мигови да бидат на вистина подобри. Без вештачки адитиви, без глутен, без грижи, едноставно аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Ангелче пишува дека неговите секојдневни моменти би била подобри без конзерванси, без засилувачи на вкусови, без вештачки бои. Затоа аргета е најдоброто решение за Ангелче. Па штитите аргета инаку се направени од грижливо изберено месо од кокошка, мисирка, туна и лосо, 100% природни зачини и растителни масла. Секој вкус на аргета се создава врз основа испитување разни комбинации на состојки, а свој белек секогаш нели даваат и оние природните зачини како мајчина душица, лута пиперка, пипер, кои што ги будат, нели, и вашите секојдневни сетила за вкус. Инаку, не случајно се вели дека аргета е и добрата, нели, страна на лебот, вкусна и лесно се мачка, затоа ги подобрува, го подобрува односно секоја парче леп. А што е со вашите секојдневни мигови? Дали размислевте што е она без која вашето секојдневие сепак би било подобро? Не чекајте некој друг да освои наградата, одете на argeta-без.com ми напишете го својот одговор. Најкреативните, рековме, записи може да ви донесат на вистина вредна награда од невројатни 50.000 денари. Секојдневните моменти се подобри доколку ги поминете со најблиските и без да ви недостига време. Уживајте во Аргета без грижи. Се враќаме во студиото каде што токму одовде ги читаме и коментираме најинтересните записи кои што ги оставате секојдневно на веб сајтот argeta-без.com. Овој награден надпревар на Аргета е вистински предизвик за нашите слушатели кои што ета веќе неколку дена ги пишуваат своите одговори без што нивните секојдневни мигови би биле подобри. Не чекајте, пишувајте и вие затоа што ни љубави награди следуваат, награди во вредност некаде од 50.000 денари, можеби го чекаат токму вашиот одговор. Еве, например, Стефанија пишува дека незините секојдневни мигови би била подобри без стрес, без омраза и себични луѓе. Навистина, знаеме дека стресот е вистински проблем во денешно време и ете, мораме некогаш од време на време да најдеме начин како да се опуштиме, да се релаксираме, а не постојано да бидеме преокупирани со работата и проблемите кои што ги имаме секојдневно. Значи, размислувајте позитивно и живејте онака како што, нели, вам ви одговор. Говора никако што другите сакат, барем тоа е најважно. Стремите се да ги сврлите од својот живот и сите оние работи кои што ви пречат да живеете на вистина убав и на вистина позитивен и пред се исполнет живот. Рековме, не заборавајте да споделите што она без која вашите секојдневни мигови би била подобри. Оставајте ги вашите записи на argeta-без.com и освоите на вистина вредна награда од неверојатни 50.000 денари. Македонија, мојот одржање заедно со вас, некада завршува.
чува овде. Ви кажуваме на големо чаве, поздравам и денес петочно студиото на канал 77. Јас заедно со моите колеги, односно заедно со целиот тим на канал 77, ви посакуваме да имате наистина убав, прекрасен, предстоен викенд. Заедно со мене се слушате веќе следната седмица во понеделник. За крај подсетуваме да не заборавиме дека главниот одговорен уредник ни е Весна Крстева, водител во изминативе 3 часа ви бев јас и Мона Трнинкова, продуцент кој што ете и овој петок и ова утро ве релаксираше, ви беше Владко Пине Кралев. Продукција канал 77, денешната дата е 11 мај 2018. Ве сакаме сите Македонија, се слушаме во понеделник. Чао, чао!